Првата седмица од октомври светот ја одбележува Светската недела на детето, која годинава трае од 5 до 9 октомври. По тој повод, градинките спроведуваат низ активности во текот на целата недела. Денеска е меѓународен ден на детето. Деца се практично најважниот дел за секое семејство, за секој град, за секоја држава. Ние, генерациите кои сме сега, имаме обврска на тие деца да им створиме одлични услови во самите детски градинки, да им створиме многу добри услови за живење во нашиот град, да направиме многу детски качења, многу паркови, места за шетање и уживање. Во рамки на годинешното одбележување на детската недела, денеска дел од децата и вработените во детските градинки Астибо и Вера Циривири Трена од Штип беа во посета на локалната самоуправа. По повод неделата на детето, редовно вршиме посета кај градоначалникот, искажувајќи ги нашите пораки, што сакаме да ги пренесеме. Денес тој се обрати со една убава порака, а тоа е да престанат сите војни на светот, особено актуелна што е во Сирија, да можат и тие дечиња да го поминуваат детскиот живот со своите родители, со нивните врсници. Нашата институција постои ради децата и од тие причини недела на детето има значено место во нашата градинка. Имаме активности скоро секој ден од комунитарен карактер, едукативен карактер. Имаме работилници со родителите и се надевам дека успешно ќе ја поминеме оваа недела на детето. Секое дете без разлика на националност, вера и боја на кожата има своји права кои треба да се почитуваат и во пракса. Со цел за полесен и складен развој на личноста, секое дете треба да расте во семејна средина исполнета со среќа, љубов и разбирање, бидејќи на секоја од нив му е потребно посебна заштита и грижа, како што е наведено и во самата декларација за правата на детето. Ние децата имаме право на љубов и мир. Децата имаат право да јадат, пијат, спијат. Децата имаат право градинка да посетуваат. Инаку Светската недела на детето во Македонија се одбележува 22 година поред. Во 1993-та земјава ја потпиша Конвенцијата на Обединетите нации за правата на детето.